Основците од Обштинското училиште Гоце Делчев од Штип учеа за европски манири во Словенија. Таму ги однесе покана од училиштето од село Рака, Обштина Кршко и заеднички меѓународен проект. На целта на проектот беше бившите југословенски држави да докажат овие идни наши поколенија дека јазикот и културата не е бариера. Напротив, а разликите што постојат се богатство на еден народ кој обстојува на овие простори. Ова е од големо значење за учениците кои од Словенија се вратија со најубави импресии, но и научија многу нови работи. Преубава земја, насекаде зеленило, шаренило од цвекиња, шарени бои, имаа трети дисциплина, рано легнување во кревет, што беше малку потешко за раз, во 9 бевме легнати, во 5 станати, имавме разни активности, работилници, посетувавме часови во кабинетска настава, каде секој кабинет има опрема. Имаше многу интересни експерименти за Никола Тесла и многу, многу интересни работи за електромагнети и за радиоактивности и многу, многу други експерименти. По Словенија, вратата за нив ја отвори градоначалникот Илчо Захариев. Се представиле на прекрасен начин. Сушно се презентирали нашата култура и нашата музика, но се представиле со одлични знаења. Интересно е дека целиот концепт бил замислен да се видат колку повеќе сме слични, а колку помалку има различности. Словеничкото искуство, мотив повеќе да се работи на дополнително подигање на условите и квалитетот во штипското образование. Нормално дека уште многу треба да работиме да ги постигнеме тие стандарди што ги има во училиштето, но прво и основно се оние навики, еколошки навики од најмали нозе. Општината мора да ги поддржува таквите проекти. Каде децата ќе го напуштат нашиот град, ќе отидат во друга држава, ќе видат во какви услови преучат тие деца таму, какви навики имаат, какво воспитување имаат, кои предмети ги имаат образовни. И верувате дека тоа што го имаат во другите држави, ние ќе тежнееме да го имаме кај нас. За почеток во Словенија на овој проект финансиран од Словеничкото Министерство за образование учествуваа 8 ученици, а ова ќе биде можност за продлабочување на понатомошната соработка.